Јавното претпријатие за државни патишта на Република Македонија наредната година ќе започне со реализација на неколку патни правци во Источна Македонија. Од февруари ќе започне изградбата на автопатот Миладиновци-Штип, со што ќе се придонесе за развој на економиите во општините од овој дел на државата. Покрај автопатското поврзување, Јавното претпријатие за државни патишта планира да реализира проект за реконструкција и рехабилитација на државниот пат А3, стара ознака магистрала М5, делница Штип-Кочани, на ниво на експресен пат во должина од 27 километри. За таа цел потребно е да се одржат јавни консултации со засегнатите страни и локалното население на населените места по делницата Кочани-Штип во поглед на заштитата на животната средина и социјалните аспекти. Јавната консултација на проектната програма за сите засегнати општини по делницата ќе се одржи утре среда со почеток во 15 часот во просториите на општината Чешиново Облешево. Јавна расправа утре ќе се одржи и за регионалниот патен правец Пониква-Турско-Рударе на Осоговските планини. Расправата ќе се одржи во просториите на општината Пробиштип. И овој патен правец е влезен во програмата на Јавното претпријатие за државни патишта на Македонија.